Почитуван господине Кадрија, и во вашиот настап се гледа страв. И ние никогаш не сме правеле компромиси со луѓе кои што се криминалци, без разлика што имале направено во минатото. Вториот ден ги уапсивме тие кои што убиваа на онкологија. И отворено да ви кажам, и мислам дека таа низа на апсење криминалци треба да продолжи. И да ги уапсиме и Артан Груби, и тие криминалци кои што сега прават криминали по институциите, и оние насилници кои што влегоа во МНФ да делат правда со боксови. Полека, правдата ќе ги стигне сите. Немојте да се секирате. А имате причини зошто да бидете загрижени како партија, и тоа премногу доста. А таа брана која што вие ја кажавте, секогаш се содрувала само во една брана која што е посилна од нејзе, а тоа е ВМРО-ДПМНЕ. Уште 85 дена до изборите. Па ќе видиме потоа кој ќе одговара, што ќе одговара и кој ќе ја донесе правдата во државата. Реплика, Халил Снопче.